Следува реорганизација на администрацијата, вработување според мерит системот или повторно според политички и етнички клуч. Тука имаме, за жал, институции кои имат по 70% вработени со авторски договори. Мислам, тоа е лошо и за тие вработени, бидејќи тие немат никаква сигурност дека можат да бидат во тие институции. Струен удар ги тресе компаниите. Дали ќе бидат принудени да стават клуч на врата, ако и понатаму расте цената на струјата? Жално, но не најдовме воопшто никакво разбирање кај во политичките кругови. Имавме многу иницијативи. Се покажа македонската економија многу пати резистентна на големи промени, меѓутоа на вистина би рекла дека она што се случува во Украина, мислам дека не дава надеж дека набрзо ситуацијата ќе се подобри. Значи прилагодливоста, флексибилноста на новонастанатите услови, мислам дека е клучно. Оваа година се случивте со бројни предизвици во вашето менаџирање со градот, меѓутоа храбро и одважно прозборевте за една состојба со која што се соочувате подолги години, тоа е дислексијата. Зборував за оваа состојба, која до моите 35 години не сум ја знаел дека ја имам, фактички. Јас не, ми мислам дека не знам да читам. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.